И по 7 дена семејството Паневски сѐ уште го чека официјалниот документ во кој се наведени причините за прераната смрт на 28-годишната родилка од Свети Николе. Семејството е револтирано, бидејќи, како што велат, цела недела живеат во агонија и досега никој од надлежните ги нема контактирано. Иако обдукцијата е завршена и причините за смртта им се веќе познати и на лекарите и на обвинителството. Во недостиг на официјални информации, засега во јавноста се само шпекулира. Постојат неколку верзии за прераната смрт на родилката. Како една од причините се наведува дека при породувањето и било заборавено парче од постелката, поради што Паневска искрварила. Првородката Маја Паневска почина 24 часа откако беше примена на акушерското одделение во Штипската болница. На свет по природен пат донесе здраво машко дете тешко 4 килограми, но 9 часа подоцна од засега непознати причини почина.